Деновиве се јавија многу луѓе да прашаат зошто календарот во Општина Могила е со помалку денови. Па тоа, најверојатно, е проблем да утврдиме. Значи, одиме и јануари. На јануари му фали една осумка, еден цел ден, потоа на февруари му фалат два дена, на март му фалат, да се види дека тој календар, исто така два дена, овде скоро една недела, и тоа сигурно е така направен, бидејќи се знае зошто е Господа. Па криза е, треба да се намалат пари, исто како уличното, пример, секоја втора да свети. И овде не мора секој ден да имате бројка. Денес, ако е пет, ти знаете утре дека е шестиот, седми пак се продолжува. Малци, мислете, зошто е тоа така? План. Има план. А и Б. Знаете,